Добра песна за рано наутро, додека се пи утринското кафе. Има нешто позитивно убаво во песната, да. Во самата песна за размрдување вака рано наутро. Одиме ние на следна тема во Македонија наутро. 25. октомври е Европски ден за граѓанска правда, што секоја година се одбележува со цел доближување на правдата до граѓаните преку запознавање со нивните основни права во повеќе области. А како е кај нас? Да, ги знаат ли нашите граѓани своите основни права? Зашто најмногу бараат правна помош според искуството на Македонското здружение на млади правници? Веруваат ли во правниот систем? И во кој сегмент треба најмногу да се унапредува за да обезбедиме поголема меѓусебна доверба? Токму на оваа тема разговараме со Весна Дишлиевска од Македонското здружение на млади правници. Добро утро, Весна, и добро ни дојдовте. Добро утро и добро ве најдов. Ајде да започнеме и така. Ги знаат ли нашите граѓани своите права во различни делови, во различни области од живењето? Граѓаните ги знаат своите права, меѓутоа сметаме дека не е доволно, затоа и ние постоиме како Македонско здружение на млади правници. Нашата работа се однесува во рамките на Законот за бесплатна правна помош и во рамките на Законот за бесплатна правна помош обезбедуваме правни информации и правни совети за граѓаните кои што не ли се јавуваат со одреден правен проблем или со одредено правно прашање. Меѓутоа, во целиот тој процес на обезбедување на правна помош, делуваме и информативно. Се трудиме да ги зајакнеме нивните капацитети за да не ли бидат свесни дека имаат одреден правен проблем и како тој правен проблем да се реши. Сме имале многу ситуации каде што одредени странки доаѓаат со одреден правен проблем, меѓутоа пропратно во текот на самата комуникација заклучуваме дека има и други претходни правни прашања или пак правно прашање кое што е произлезено, меѓутоа странката не била свесна дека постои како проблем, така да обезбедуваме сеопфатна правна помош колку што можеме во рамките на она што ни го дозволува законот. Да, ова што кажавте не била свесна дека постои проблем влегува и во рамките на едукација. Да. Дел од граѓаните многу малку ги познаваме или сите овие закони или недоволно го познаваме правото, а тоа носи некој неоправдан страф. Па во тој контекст потребна ли е постојана едукација дури и од најмали нозе околу запознавање на правото, односно на оние основни работи? Од исклучителна важност е и предметот граѓанско општество кое што започнува да се изучува уште од основно образование. Тоа дава одредени информации и насоки за основните права. Значи не збориме за нели напредно познавање на правата, да, начини за заштита, туку зборуваме за основни права, кои што на самиот граѓанин утре ќе му даде една поидовна точка за да може да препознае во кој случај неговото право е повредено, како да го заштити или пак на некој начин ограничено. Во кој сегмент, ја сега кога зборуваме веќе на оваа тема, зашто најмногу граѓаните барат правна помош? Зашто најчесто ви се обраќаат во Македонското здружение на млади правници? И кој е вашиот домен на работа, зашто можете вие да им помогнете од друга страна? Вака, во рамките на Законов за бесплатна правна помош, како што кажав, на прво ниво обезбедуваме примарна правна помош. Тоа значи обезбедување на правни совети и правни информации. Меѓутоа, вториот дел се однесува на секундарна правна помош, односно доколку за одредено правно прашање странката исполнува услови предвидени во законот, поднесуваме барање за бесплатна правна помош до подрачно деление на Министерството за правда. Тоа значи дека се поднесува барање за да може државата да ѝ додели адвокат на самата странка за одредено правно прашање. А во рамките на областите најчесто во најголем дел правните совети се за права од областта на имотни права и права социјална заштита. Меѓутоа тука не ги исклучуваме и права од пензијско и здравствено осигурување, животна средина, трговија со луѓе, не се ограничуваме на одредено право. Значи, даваме правни совети за сите правни прашања. Имате многу барања во текот на годината? По колку, да речеме, во бројка од граѓани доаѓаат годишно? Сега не ни треба точна бројка, но чисто ни интересира колку да можеме да направиме годишно околу 500. Да, не е малку. Сега, граѓаните да ги бараат своите права, треба и да веруваат нели во правосудниот систем. Не можеме да ја заобиколиме темата, дека сите анкети го говорат токму спротивното, односно мал процент е бројот на граѓани кои што имаат доверба во правосудниот систем. Како, тука се постава прашањето, како погласно тогаш да се борат за своите права и како, ете, во иднина можеме сите заедно да работиме кон градењето на уште поголема доверба? Вака, во принцип, довербата е исклучителен сегмент на граѓаните за да биде како поидовна точка, нешто што ќе ги охрабри во насока да побараат заштита за своите права.
Меѓутоа, во линија на означување денешниот ден на Европскиот ден на правдата, исклучителна важност е да потенцираме што е тоа што означува пристап до правда. Значи, пристап до правда подразбира странката да има пристап до правни информации, да има пристап до институција која што е надлежна за остварување и заштита на нивните права и да има пристап до правна заштита без разлика на низината материјална и финансиска состојба. Законот за бесплатна правна помош ги вклучува и ги обединува сите овие сегменти на пристап до правда. И кога странката ги има сите потребни информации во однос на правното прашање, ќе ги има потребните насоки, тогаш можеме да зборуваме дека она е спремна да се бори за своите права. Ја користам оваа прилика да ги охрабрам граѓаните да се ги заштитуваат своите права, да побараат заштита кога одредено право им е повредено. И доколку веќе иницирале одредена правна постапка, да ги искористат сите правни механизми кои што им стојат на располагање. Да, само накратко тука едно мало подпрашање. Доаѓаме до моментот дека секогаш тоа треба и да ги упатиме граѓаните. Секогаш е добро кога ќе се побара правна помош. И во навремено да се да, и навремено, бидејќи колку самите пробуваме да ги толкуваме законите или сами од себе да бидеме од помош, мислам дека тоа може да ни доведе уште, да не доведе до уште поголем проблем. Малку сакав да позборувам и за тоа. Имаме навика малку да си бидеме како се знајковци. Тоа се однесува и за правот, предпоставувам. Доаѓаат луѓе, мене исто лично толку тоа ми се случувало, па затоа еве на овој меѓународен ден да ја упатиме пораката, да побараме совет од луѓето кои што може да ни помогнат и добро си ја знаат работата, да не си направиме поголем проблем. Точно, точно. Ги имаме тие работи, така и кај нас. Да, меѓутоа затоа тука сме нели како правничка професионална организација да ги упатиме на најдобар можен начин. Да видиме дали прво правното прашање, дали прашањето за кое што ни се обраќа странката е од правна природа и доколку е од правна природа, да видиме што можеме да сториме за да помогнеме. Во контекст на довербата кон судскиот систем, споменавме дека таа треба да се гради и треба да се работи на неа. Министерот за правда Игор Филков денувива одржа пресконференција, говореше за сето она што се направило за периодот 100 дена влада, меѓу другото и заедните проекти на Министерството за правда и сето она што треба да се направи во рамки на законодавната, извршната, но и судската власт. Спомена големи реформи, една од нив беше враќање на довербата на граѓаните во судската власт, да бидат сигурни, велики работиме, дека сето она што тие ќе го поведат како постапка, ќе помине без проблем и без сумнеж за коруптивни действија. Во тој контекст, што се е потребно за ова да го имаме на дело, весна? Така, за жал, довербата на граѓаните во правосудниот систем, нели како што веќе знаеме во јавност, е на многу ниско ниво, како резултат на нели многобројните настани кои што се појавија во последниот период во јавноста. Меѓутоа, за да имаме почетна точка во аспект на довербата, потребно е да постои независно правосудство, поголема транспарентност, отчетност, поголема достапност. И само на тој начин би зборувале за некаква иницијативна точка на зголемување на довербата на граѓаните во правосудниот систем. Е сега во исклучително важно да се потенцира и развојната секторска стратегија за правосудството од 2024 до 2028, која што тековно се спроведува. Меѓутоа, самиот процес на реформа во правосудниот систем е навистина долг процес. Веќе се спроведени одредени реформи врз основа на претходната стратегија која што беше во сила. Веќе 80% од реформите од претходната стратегија се веќе преземени мерки и постои одредено согласување со европските стандарди. Оно што сакаме да го кажаме е дека се прават реформи, процесот е навистина долг, меѓутоа дали овие реформи ќе бидат задоволителни или ќе придонесат кон зголемување на граѓаните на довербата во правосудниот систем, останува да следиме понатаму. Еве го заокружуваме и разговорот, споменавме го одбележуваме Европскиот ден на граѓанска правда, па можеме да заклучиме дека она што е необходно за нас како граѓани е да се информираме. На време да се информираме. Го имаме како основно право, да. Секогаш е чест и задоволство да се разговара со правници. Кратки, концизни, јасни. Знаеш како треба со нив, да. Благодариме за гостувањето во Македонија наутро. Благодарам.